Денеска сме тука на локацијата каде во 2017 година со посветена работа на општинските служби, помогнати од владата, секторот на Европската Унија во Министерството за животна средина и со финансии обезбедени од ИПА фондовите, беше пуштена во употреба оваа пречистителна станица за отпадни води. Овој објект претставува филтер, срце за населените места кои гравитираа во овој регион и има суштинско значење во одржливиот развој на општина Струмица. Имаме три доминантни цели за екологијата во нашата општина. Мерки за чист воздух, третман на зелените површини и паркови и зафаќање на атмосферските и отпадните води. Горд сум што Струмица е првата системски гасифицирана општина во државата. Тргнувајќи од основните начела на одржливиот развој и потребата за заштита на животната средина, како и бенефитите од употребата на природниот гас, започнувајќи од 2012 година, континуирано се работи на спроведување на стратегија за користење на природниот гас. Покрај бројните домаќинства и индустриски објекти, вкупно 21 општествен објект се веќе корисници на природен гас како енергенс. Во Струмица, почитувани граѓани, се наоѓа и еден од најубавите паркови. Покрај таквите бели дробови, редовно се одржуваат уште голем број помали паркови, уредени јавни површини во градот и во сите населени места, за кои имаме јасна цел за понатамошно проширување и уредување. Суштински најважен сегмент од општинската инфраструктура, поврзан со урбаниот начин на живот, е зафаќањето на атмосферските и на фекалните отпадни води. Тука, во регионот на населените места Сачево, Муртино и Градско Балдовци, како и индустриската зона Сачево, со актуелниот развоен план на општина Струмица предвиден е соодветен систем за третман на овие води. Поточно, фекалните канализациони системи од овие населени места преку изградба на главен колектор ќе се поврзат со оваа пречистителна станица позади нас.